Kysh në vitin 2014, Ministri atërshëm i Mjedisit Nurhani Zairi deklaroi se gjendja e disa digave në mbarvendin është e keqe. Në fillim të vitit 2023, Enti Shtetëror i Auditimit publikoi një raport për përdorimin e ujit për vadiqe, në të cilin u konstatuan të njëjtat probleme. Ndër të tjera, citohet raporti i Komisionit për diga. Potrebna je itna sanacija na delu odbranite so koju pravu akcionerskoto društvo Vodostopanstvo, koji podolg period ne se održuvani i sanirani i ne se sledi nimnata stabilnost i sigurnost, a delu od njih se zapušteni do nivo što gi pravi ranljivi so neprifatljiv rizik za okolinata. Pas raportit të auditimit, dolem në teren për të vizituar disa nga digat e identifikuara si problematike. Me Oliver Ilievskin, drejtori ekonomizimit të ujrave, filiali për rajonin e Kumanovës, ishim në digën e Likovës, e cila u ndërtua në vitin 1958, dhe digën e Glazhens, e cila u ndërtua 13 vjet më vonë, në vitin 1971. Ilievski thot se kontrollet e bëra në vitin 2020 kanë treguar se dy digat janë fizikisht stabile, por ishte i rezervuar për funksionalitetin. Najprve treba da kažemo deka poradi stabilnosti na samite brani, posebno branata Glažnje i Lipkovo koji se pod Kumanovo, je pravena oskutacija na istite vo 2020 godina, kada što se meri stabilnosti na samite brani i vo momentot fizički braната е стабилна. Значи тоа прво граѓаните да не се грижат на Куманово, физички браната е стабилна. Функционалноста е друга состојба. Дестинационин и Радос иште личени Беровос, а ти на прити директори е Ранал и економизимит Ураве Зорана Госки. Пар диган е ндртуар на вити 1968, директори Агоски, фоцен га инспектими бр на прамвере на вити 2022, јан констатуар диса аномалии. Тука пред се се мисли на продорот на води во телото на браната, гледате дека телото на браната влажи, има за санација бетонските блокови која држат оградата, тие се во лоша состојба, а степениците кои водат до затварачница, исто така необходно е, значи да се превземат мерки за напред да се санират. Të dy drejtorët e filialeve për Kumanovën dhe Berovën pajtojnë se ndërmarja e ekonomizimit të ujrave nuk ka kapacitet për të restauruar digat që janë vënë në menaxhim të saj. Ata kërkojnë ndihmë nga qeveria, por kritikojnë edhe organizatën AM. Akumulacijata ne e vo taka alarmatna sostojba. Znači, potrebni si intervenciji, normalno, no za da dojde do intervenciji treba da se obezbedat sredstva. Тука потребни се поголем број, мисла повеќе финансиски средства и јас верувам, заедно со предпоставените во Генерална дирекција, дека во наредниот период ќе се изнајдат средства и ќе се изврши интервенција на најнеопходните работи во моментот за да не дојде до несакани последици. Ние бараме од Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство преку нивната инвестициона програма и преку платежна агенција. И тие средства што ги имаме добиено од нивна страна, од страна на АД водостопанство не се целосно искористени, односно зависно од година во година се движи искористеност од 10 до 20%. Се надеваме дека во идниот период дека ќе бидат повеќе ажурни службите на АД водостопанство за да тие средства ги искористиме и со тоа да можеме да бараме во иднина зголемување на средствата. Për të gjitha vërejet për digat, kemi kërkuar intervist edhe nga drejtori i ekonomisë ujrave, por në fund kemi marrë vetëm një qëndrim me shkrim. Дали водостопанство се согласува со наодите на Државниот завод за ревизија? Нема одговор. Колку брани се под ваша надлежност и колку се обновени во изминатите 5 години? Во наша надлежност се 25 брани. Извршена е комплетна реконструкција на темелниот затворач на брана Мантово Радовиш. Колку средства се реализираат за обнова на годишно ниво? Средствата зависат од програмата на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Дали ви е необходна државна помош? Потребна ни е државна помош. Имаме поднесено барање за финансиски средства за одржување на браните во износ од 26 милиони денари. Дали е загрозена стабилноста на која било брана? Не, на браната Ратево Берово се појавуваат провидни води и ја следиме ситуацијата. Дали ги добивате извештаите на Комисијата за брани и по кои препораки имате постапено?
Извештаите ги добиваме од Комисијата за брани. Шоќерија акционаре економија ујрове на përgjigjet e tyre janë të prerë, se ju nevojitet ndihmë shtetërore, se menaxhojnë 25 diga dhe se asnjë prej tyre nuk është e rrezikuar. Vetëm në mënyrë indirekte mund të konstatohet se asnjë digë nuk është rekonstruar plotësisht në 5 vitet e fundit. Nuk është e qartë se sa para ndahen në vit për këtë qëllim dhe se nuk kanë marrë asgjë në bazë të rekomandimeve të komisionit për diga. Lidhur me gjendjen e përgjithshme me digat, kërkuam mendim edhe nga komisioni për diga, organ në kuadër të Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, raporti i të cilit shfrytëzohet nga enti shtetëror i auditimit, ku paralajmëron se disa diga janë rrezik për mjedisin. Profesori Ljupço Petkovski nga Fakulteti i Ndërtimtarisë, i cili është një nga anëtarët e komisionit, thotë se digat me të cilat operon ndërmarrja e ekonomizimit të ujrave janë në gjendje të palakmueshme dhe duhet të riparohen sa më shpejt. Одредени слабости беа детектирани уште во 2014 година. Понатаму тие се провлекуваат и во годишните извештаи. И сега тоа што баравме ние што поскоро да се санираат, очигледно во овој изминат период не е направено. Најнови информации што сме добиле и по тоа требаше да дадеме стручно мислење се однесуваат за браната на Ратевска река. Таму има позабележлив продор на вода низ телото на браната. Тоа се должи на повеќе фактори. Значи, во моментот не е загрозена стабилноста и да се шири некаква паника, нели? Далеко тоа. Меѓутоа, се работи за појава која што е неповолна за браните. Сипас професорит Петковски, пјеса технике ќе ка бър екипи инженерик пър ти бър та ќендруеш ме дикат ш гати, пор пјеса административе ш ме вонес. Не зберувам кој дел е поваш. Иако како представник на техничката фела, по мене тој технички дел е 99%. Овој административниот како се да се управува е, би рекол, 1%. Меѓутоа, ако тука има мал застој, тоа ќе се ослика на целата сигурност на браните. Еле пси аз нинга персонат е përfshir на зинджирин и мониторимит, менаджимит дhe реабилитимит të дигаве, нук ndau përfundimin се диса дига janë një rrezik sigurie, është me се qartë се ka probleme që nuk mund të neglizhohen. Diga, thonë ekspertët, ka një periudhë funksionimi deri në 2000 vjet, nëse mirëmbahen siç duhet, por nëse dobësitë e zbuluara nuk korrigjohen, kjo matematikë nuk vlen.